Главен проблем на ромите и понатаму останува интеграцијата во општеството. Потенцирано е денес по повод Светскиот ден на ромите, а за што се преземаат низа активности. И со цел да се намали јазот помеѓу ромската и неромската заедница која што живее во нашата општина, секако градејќи се преку јавните политики кои што ги имаме во однос на ромската заедница, а секако иницијативите и проектите кои што ги реализираме за подобрување на квалитетот на живеење. Градоначалникот на Штип Иван Јорданов по овој повод изјави дека ромската заедница заслужува повеќе. Затоа и не само овој ден, кога гласно зборуваме за проблемите со кои што се соочуваат припадниците на ромската заедница, туку секој ден во годината треба да ни биде посветен на решавањето на проблемите на членовите на ромската заедница, но исто така и на изнаоѓање на начин да бидат повеќе вклучени во општеството и повеќе да заеднички допринесуваме во градењето на нашето заедничко општество. Веројатно втор по големина за ромите е следниот проблем. Тоа е проблемот со нашите граѓани кои што се бездомници и верувам дека оваа година ова прашање ќе можеме да го решиме со проектот кој што го имаме заедно со нашата општина, општина Берово и Зелен институт, каде што за сите кои што живеат во старото нервно одделение, оваа година ќе успееме да го реализираме овој проект со цел да може да се изградат 41 типска куќа за овие семејства. За надминување на овие проблеми потребен е стимул за поефикасно вклучување во системот. Ова што го правиме секоја година е многу важно да ги поттикнеме младите, да постигнуваат подобри резултати, да имаме високообразовани кадри кои што во иднина ќе можат да одговорат на предизвиците и проблемите со кои што се соочува нашата заедница, а со тоа и да можат полесно да се интегрираат во нашето општество. Ромската заедница не смее и не треба да биде дискриминирана, затоа што тие се дел од нашето општество, дел од нашето секојдневие, тие заеднички допринесуваат со сите останати сограѓани и тоа така треба да го гледаме. Четири ученици од основна, пет од средно и еден студент од ромска националност на УГД Штип се годинашните добитници на ваучери за успешност. Се биде посебен и најдобар е посебна чест и можам тука да се многу заблагодарам на мојот, мислам, мојот труд што сум го вложила се до сега. Ова не се чувствува, ова се доживува и можам само да кажам да ни е вековит празникот и уште многу години да си го славиме. По повод Светскиот ден на ромите во Домот на културата Ацо Шопов организирана е мултикултурна манифестација. Од 12 до 16 часот е отворена изложбата на ромски носии, каде што се негува ромската култура и традиција, исто така и ромските занаетчиски работи, каде што во минатото ромите биле музичари и ден денеска се големи музичари, а исто така го користеле ковачкиот занает.